Почитувани, знаеме дека македонскиот јазик како единствена заедничка татковина е еден од символите на постоењето и континуитетот на македонскиот народ, на македонската државност и нација. Во последниве 5 години од кога на власт е оваа ненародна влада, а особено со францускиот предлог, пред се со унилатералната изјава, македонскиот јазик е загрозен како никогаш досега. На една страна ја имаме владата која тргува со јазикот, а на друга страна, во одбрана на македонскиот јазик е научната фела. Во наредниве минути на темата поврзана со македонскиот јазик и унилатералната изјава ќе разговараме со универзитетската професорка од Институтот за македонски јазик, господја Елка Јачева-Улчар, со која ќе се обидеме да разјасниме некои небулози поврзани со македонскиот јазик. Ќе се обидеме да дадеме одговор на логичното прашање: дали македонскиот јазик во пакетот наречен француски предлог навистина има чиста формулација? Дали е навистина заштитен и забетониран како што не лажат од власта, или по кој знае кој пат се работи за уште една манипулација и лага која континуирано ни се сервира? Почитувани, време е да поканиме господја Улчар да ни се приклучи во студиото на Македонски корени. Се надевам дека се ќе биде во ред. Добар ден, да, се слушаме. Добро ви утро и добро дојдовте на Македонски корени. Добар ден, добро ве најдов. Како сте? Добро ви утро и од мене, господја Улчар. Ви благодариме што ја прифативте поканата и со вашето учество не удостоивте нас, но пред се нашите слушатели и гледачи. Се надеваме дека ќе имаме плодна дискусија и ќе го задржиме вниманието. Се надевам и јас, да. Така, вие лично, но и како дел од научната фела, остро реагиравте на унилатералната изјава. Од она што можевме да го прочитаме, поточно од содржината на таа унилатерална изјава, може да се каже дека се е спорно и погубно за нас македонците како народ и Македонија како држава. Пред да почнеме да ги анализираме точките од оваа изјава, кажете ни го вашиот општ заклучок за содржината на изјавата, кои делови од содржината немаат никаква допирна точка со вистината, пред се околу признавањето на македонскиот јазик, односно владината теза дека македонскиот јазик за прв пат бил признат на третата конференција на Обединетите нации за стандардизација на географските имиња, одржана во 1977 година во Атина. И ако сакате неколку зборови за тврдењата на владата во изминативе 5 години дека македонскиот јазик не бил забетониран наспроти она што го пишува во едностранната изјава. Последниот дел од прашањето не го слушнав, имаме нешто проблем со врските. Значи, како беше за последните 5 години? За последните 5 години дека македонскиот јазик не бил забетониран наспроти она што го пишува во едностранната изјава. Добра, вака, впечатокот не само мој, туку и на моите колеги е дека изјавата е многу непрофесионално прво напишана, со оглед на големиот број лекторски јазични грешки кои што не смееле воопшто да ги еден вако важен документ и значаен документ за Македонија и за македонците воопшто не смеело така да излезе во јавноста. Оправдувањето во оваа смисла на нашето Министерство за надворешни работи беше дека тој документ сепак се преведува на англиски, не е наменет за домашната публика, туку е наменет за потребите, нели, таму во Европската Унија, што е навистина една многу наивна и една несериозна изјава која што доаѓа од еден таков сериозен орган како што е Министерството за надворешни работи, со оглед на тоа што ние во нашава земја од 1998 година имаме закон за употреба на македонскиот јазик во кој што стои дека секој текст што излегува, особено од владени институции, особено од државни институции, дека мора да биде лекториран. Исто така и книгите што излегуваат
во издавачките куќи на територијата на нашата држава. Така што ова е уште еден показ за несериозноста на нашата влада и пред се на нашето Министерство за надворешни работи кон овој документ. Спомнавте вие во прашањето дека има таму неточности. Една од неточностите на која што ќе укажам и укажав веќе и укажавме неколкумина колеги, односно сите оние колеги кои што застанавме зад таа наша единствена реакција, која што потоа отиде и на интернет и беше поддржана од околу 3000 луѓе од целиот свет, пред се македонци. Беше тоа што во таа изјава, во таа наша еднострана изјава стои еден податок дека наводно на третата конференција на UNGEGEN, која што е всушност една подкомисија при Обединетите нации, и ова UNGEGEN представува акроним од називот на оваа подкомисија, која што во оригинал на англиски значи United Nations Group of Experts for Geographical Names. Оваа конференција се одржува значи 1977 година. Внимавајте, тоа е конференција на Обединетите нации, а не е конференција организирана од Грција и грчката влада, на која што всушност оваа комисија за географски имиња донесува една резолуција со која што се покажува на кој начин се придава кириличното, македонско писмо и српско-хрватското во на време кирилица, српско-хрватската кирилица, велам во на време затоа што тогаш е јазикот се вика српско-хрватски, како да се предаваат со латинични букви. Значи, тука воопшто не станува збор за никакво признавање на јазикот и не постои таква комисија, ниту подкомисија во меѓународни организации кои што признава некој јазик. Нашиот јазик со самата кодификација си е признат јазик и е признат од самите македонци и од самите создавачи на автономската Македонија. Нашиот јазик, македонскиот, заедно со српско-хрватскиот и со словеничкиот е запишан во Обединетите нации уште од самото формирање на Обединетите нации, во кое што Југославија учествувала како една од 50 членки кои што ја формирале Организацијата на Обединетите нации. Значи, тогаш во тоа време Југославија е Народна република Југославија и од самиот тој момент македонскиот јазик постои во рамките на Обединетите нации, со тоа што сега добив скоро еден податок од еден наш дипломат, дека официјализирањето на тоа признавање се случило некаде 67 година, 1967 година. Така што ова е сосема невистинито и неточно, и ова всушност нашите дипломати го дознаа во време на потпишувањето на договорот со во Преспа, значи со Преспанскиот договор, кога Ципрас, сакајќи да го оправда тоа што во името на нашата земја сепак ќе фигурира Македонија, затоа што разговорите беа од грчка страна дека воопшто ние не треба да имаме во името на земјата да фигурира терминот Македонија. Тој го извади овој документ и рече и се оправдуваше пред својата јавност всушност дека Грција веќе еднаш го признала македонскиот јазик во 1977 година.
значи не станува збор за никакво признавање. А овој на вториот дел од прашањето што велите за бетониран, за цементиран, јазик не се бетонира ниту со малтер, ниту со цемент. Јазик се бетонира на тој начин што ќе има што може повеќе говорители. Што е една многу неповолна ситуација за македонскиот јазик со оглед на тоа што имаме масовно иселување на млади луѓе, на продуктивни луѓе надвор од земјава. Македонија, за жал, се повеќе станува земја на пензионери. И бетонирањето на еден јазик се случува еве на овој начин со зголемувањето на наталитетот, но исто така се зголемува, исто така јазикот се бетонира внатре во земјата. Не можеме ние да очекуваме дека ниту еден странец, ама ниту еден, не постои таков на светов, не знам, политичар и свети политичар кој што може да го бетонира и да го гарантира нашиот јазик. Ние нашиот јазик можеме да го бетонираме со продукција на книги пишувани на тој јазик, со употреба на тој јазик, со проучување на тој јазик, со надополнување на празнини кои во македонистиката, во смисла на тоа дека имаме огромен број, имаме во науката работи кои што ни недостигаат, а кои што ние не сме ги направиле благодарение на немањето поддршка од државата. И кога ќе го речам ова, не мислам само на оваа власт, туку мислам на сите власти наназад од осамостојувањето до денес. Значи во овие 30 години не е направено ни една 16-тина од она што е направено за македонскиот јазик од 45-та година до 91-та година. Така. Една од најспорните точки во оваа изјава се дијалектите. Во јавноста поголемиот дел, односно мнозинството на македонскиот народ и македонски граѓани најде на неоправдување, дури изгрозеност од еден ваков пристап на оваа ненародна власт. И вие лично како универзитетска професорка, но и ваши колеги од научната фела се спротивставивте на ваквата изјава и објавивте една реакција, како што вие и напомнавте на почетокот на нашиот разговор, која е потпишана од преку 2000 и вие веќе најновата информација кажате дека е и преку 3000 подржувачи. Нажалост има и такви кои се на страната на власта и ја оправдуваат унитарната изјава, оправдувајќи го нивниот став дека никаде експлицитно не било наведено дека се загрозени дијалектите на македонскиот јазик, иако во унилатералната изјава се вели, како што е пропишано во Уставот, македонскиот јазик и неговото кирилично писмо е службен јазик на Република С Македонија, на целата територија на државата и во нејзините меѓународни односи, и дека македонскиот јазик има свој јазичен просторен и временски континуитет. Но веднаш потоа, подолу малку, во изјавата стои: овој континуитет се заснува на специфичниот развој на дијалектите што се во неговата основа и биле распространети на територијата на денешна Република С Македонија. Дали овие кои велат дека никаде не било наведено дека се загрозени македонските дијалекти се во право? Што имате вие да кажете за двете контрадиктивни изјави, јазичниот просторен континуитет од една страна и јазичниот временски континуитет од друга страна, ако е поврзан со кодификацијата на современиот литературен македонски јазик, што по логиката на нештата би требало да представува осовремување на нешто што претходно веќе постоело? Видете, во таа изјава, во таа изјава е спорно, ние и напишавме во нашата реакција, тоа што самата по себе во овој дел е таа многу контрадикторна. Од една страна изјавата вели дека македонскиот јазик има свој временски просторен континуитет, и тоа морам да кажам дека како е
оваа синтагма влезена ваму во документот, а именно се работи за следново. Значи, зборувам сега за просторен и за временски континуитет, од каде е употребата во оваа едностранна изјава. Не знам колку сте информирани или информирана македонската јавност во Австралија, но 2020 година, од кога веќе Бугарското собрание во 2019 тамо некаде во октомври месец ја донесе она декларација со која што изразија тие своите ставови во однос на македонскиот јазик, во однос на неговото именување и во однос на тоа што представува за бугарите македонскиот јазик. Веднаш потоа некаде пролетта 2020 година, со самиот почеток на короната практично, излезе во Бугарија од страна на Бугарската академија на науките, но мислам со силна поддршка на политиката на Бугарија, една книжка која што носи наслов за официјалниот јазик на Република Северна Македонија. Внимавајте, него не именуваат, туку велат јазикот на Република Северна Македонија, во која што се наведени низа невистини, лаги и научни неиздржаности, на што Македонската академија на науките и уметностите, заедно со Филолошкиот факултет Блажа Конески, како и институтот во кој јас работам, Институтот за македонски јазик Крстем Исирков, научниците, значи од овие три институции, излегува со една обемна монографија под наслов Македонскиот јазик, просторен и временски континуитет. И мислам дека нашите политичари, за да не на некој начин да покажат дека не почитуваат и дека не слушаат, го ставиле ова во ова еднострана унилатерална изјава, за веднаш потоа, значи во следниот ред, самите да паднат во контрадикција, да го ограничат македонскиот јазик од 1945 година, да кажат година кога е стандардизиран јазикот, не баре претходно родените зборувале некаков поинаков јазик, а не македонски. И втората работа го ограничуваат просторно и практично одат контра она со што вие ја започнавте денешнава емисија, а тоа е дека македонскиот јазик, според Блажа Конески, е единствената наша татковина. Кога го вели Блажа Конески ова, дека македонскиот јазик е единствената наша татковина, сушност мисли на тоа дека само во македонскиот јазик сите македонци се обединети. И оние од Пиренска Македонија, и оние од Егејска Македонија, и овие овде во денешната Република Македонија. Тие, ограничувајќи го ова, практично излегува дека ние по втор пат се откажуваме од македонското јазично простирање надвор од државните граници. За тоа зошто сметам дека ова се случува по втор пат, ќе проговориме, се надевам, понатаму во емисијата. Сега ми е битно да потенцирам дека тие го ограничуваат македонскиот јазик само на оние говори кои што се зборуваат во Македонија, и со тоа практично ние стануваме една од ретките земји каде што јазичното простирање завршува на самоти државна граница. Познаваме толку многу, особено во Европа, билингвални подрачја, така што ние само уште еднаш покажуваме колку себе си се ставивме во една подредена изјава, а поентата и на нашава едностранна изјава и на бугарската едностранна изјава беше да си го изразиме рамноправно и едните и другите ставот по однос на македонскиот јазик. Значи, бугарите требаше
да си го кажат тоа што си го кажуваат со децении наназад, а ние требаше да напишеме една стамена изјава која што ќе ги чува вредностите на македонскиот јазик како основно национално обележје на сите македонци. Gospođa Učar, spomnavte, no ajde malo poveke za vašите сознанија која креирал и која напишал ваквата унилатерална изјава. Дали знаете каква е улогата на професорот Спасов во ова унилатерална изјава, бидејќи пред известно време сретнавме една информација дека Советот на македонскиот јазик наводно дал согласност за содржината на изјавата? Јас не би можела да кажам кој ја составувал изјавата, сметам дека тоа не го направиле од Советот за македонски јазик, зашто ова што наводно Советот се согласува со задржината на изјавата, всушност дојде од кога беше изјавата пуштена во јавноста. А по логиката на нештата, со оглед на тоа што Советот за македонски јазик е исто така формиран 1998 година по иницијатива на нашата драга професорка, за жал прерано почината професорката Лилјана Минова Ѓуркова. По нејзина иницијатива е формиран овој совет за да биде советодавно тело на владата на Република Македонија, и при тоа да води сметка тој совет да се занимава со јазична политика, со јазично планирање и така натаму. Јас не верувам дека доколку моите колеги кои седат таму во советот биле претходно прашани, дека би составиле една ваква изјава која што оди против интересите на Македонија и на македонците. И тоа дека таа е поддржана од Советот, мене ми е малку сомнително во следнава смисла. Во тој Совет членуваат 9 доктори на науки, македонисти, и во тој Совет 20 се веќе пензионери и еден е, значи 8 доктори на науки, од кои 20 се пензионери и еден е новинар. Други тројца пак се подпишаа и застанаа зад нашава реакција, така што не знам колку има тежина Советот во моментов во однос на тоа, во однос на ова што го кажувам, од колкумина е поддржана и колку е послушана научната фела во Македонија. Така. Дали откажувањето од македонскиот јазик преку откажување на македонските дијалекти од соседството, каде што има македонско малцинство, е всушност последица на подпишаните договори, оној во Нивици и оној за добрососедство со Бугарија? И во кои делови од договорите тоа најповеќе се илустрира? Еве сега доаѓаме на она што го реков претходно, дека ние со едностранната изјава се откажуваме по втор пат од македонскиот јазик. Ние прв пат се откажавме всушност со ова што го кажувате, и со договорот за добрососедство со Бугарија, и со Преспанскиот договор, со оглед на тоа што за Преспанскиот договор, кога му беше поставено прашањето на нашиот министер за надворешни работи на кој јазик зборуваат нашите луѓе долу во Егејска Македонија, добивме одговор дека таму живеат една категорија граѓани кои што зборуваат јазик различен од македонскиот, од грчкиот. Само и само да не се именува македонскиот јазик. И со самото тоа, практично ние, кога немаме исто така, ми се чини во договорот за добрососедство со Бугарија, мислам дека во точката 7, исто така ние се откажавме од нашето малцинство во Бугарија, со што практично кога немате малцинство, односно кога немате говорители на тој јазик, практично излегува дека македонскиот јазик
само и фигурира и екзистира само во државните рамки. Така, вие претходно малку говоревте за кодифицирањето на македонскиот јазик. Дали првото кодифицирање на македонскиот јазик можеме да кажеме дека се случило во 903 година од страна на Крсте Мисирков со поставување на основите на македонскиот јазик, а кои основи се и темел за понатамошното користење на македонскиот јазик во делата на големата плејада на македонските автори. Ова е прв дел од прашањето, имам и втор дел кој ќе го насочам кон дијалектите. Вие имате на некој начин корен од егејскиот дел на Македонија и сте жив пример и сведок дека македонскиот јазик и македонските дијалекти се широко распространети и во соседството, а не само на територијата на денешна Македонија. Може ли да се ограничи македонскиот јазик и македонските дијалекти само на територијата на денешна Македонија, како што ова ненародна власт го направи тоа преку унилатералната изјава? Па мислам дека веќе на овој дел од прашањето веќе одговорив погоре. Така. А ова што велите, значи во вториот дел не би се задржувала на вториот дел затоа што да не се повторуваме. Добро. А првиот дел од прашањето беше за тоа дали тоа го можеме да го сметаме за кодификација. Видете, јас не сум склона да го именувам предлогот на Крсте Мисирков, кој е одличен и кој е потоа отелотворен во реалната кодификација, што е случај на 45-та година. Не сум склона да го именувам како кодификација од причина што кодификација се врзува со држава, со создавање на држава. Тоа што го направил Мисирков е само опит за филтрирање, односно издвојување на македонците од бугарите. И тоа тој го кажува во едно списание дека всушност иднината на македонците треба да почива врз македонскиот сепаратизам. Само на тој начин, дистанцирајќи се од нив, ние ќе успееме да направиме и своја држава и кодификација на својот јазик, и тогаш го дава оној предлог дека во основата на македонскиот јазик треба да се, на македонскиот литературен јазик треба да се најдат оние говори кои што се зборуваат во Централна Македонија и како што тој поетски вели, да си ги подадеме рацете, браќа, и вие од југ, и вие од север, и вие од исток, и вие од запад, и таму каде што ќе се вкрстат нашите раце, таму ќе биде центарот на македонскиот јазик, таму ќе биде основата на македонскиот јазик. И тој тоа совршено го направил, со оглед на тоа што неговата книшка, која што бугарите веднаш ја заплениле и за која што Блаже Конески воопшто ја немал враце. Тој знаел за таа книшка, според некои, не можам да се сетам на името на бугарскиот лингвист, кој што направил анализа на книшката и која што вели Блаже Конески на едно место била поголема, рецензијата била поголема од самата книшка на Крсте Мисирков. И тој практично толку ја разработил и толку ја раздробил и толку ја објаснил што содржи книгава, што Блаже Конески имал представа за книгата уште пред да му падне враце, а му паднала враце некаде пролетта 45-та година, значи пред кодификацијата на македонскиот јазик, пред усвојувањето на азбуката на македонскиот јазик. Да се вратам на Мисирков, уште нешто сакав да кажам во однос на неговата книга, да, сакав ова да го кажам, дека таа била напишана на еден толку на јазик толку близок до стандардот македонски,
кој што го заговара во книгата и тоа толку го направил толку совршено, а треба да се има предвид дека Крстен Мисирков воопшто тоа не е негов роден говор. Ако се земе предвид дека е тој роден во село Апостол Лениџе Вардарско во Егејска Македонија, а книшката ја напишал на централно македонски говори. Така. Господја Учар, на што се должи ова што и се случува на Македонија и на македонскиот народ, не само со македонскиот јазик, туку и со историјата и географијата, односно со се што има македонски обележја? Дали е тоа поради фактот што оваа ненародна власт нема чувства за важните национални прашања? Се добива впечаток барем од реакциите на научната фела дека таа воопшто не е консултирана. Дали вашиот институт за македонски јазик, каде што вие работите, беше консултиран, бидејќи една од целта на формирањето на тој институт е да се грижи, да проучува и да го унапредува македонскиот јазик? И дали имате некакви сознанија за тоа дали беа консултирани и другите 5 национални институти колку што ги има во Македонија? Не, за жал не. За жал не. Знаете, постојано го повторувам ова, веќе не знам по кој пат. И самата себе си станав здодавна, се надевам не и на гледачите, затоа што мислам дека е секогаш различна публиката. Но нашата основна грешка е тоа што уште во 1991 година, кога Македонија ја изгласа својата независност и своето самостојување и излегување од Федерацијата Југословенска, мислам дека е грешката направена уште тогаш. Ние уште тогаш, уште со самото издвојување и со самото прогласување на Независна Република Македонија, имавме ситуација во која што први реагира грците, па знаете, се сеќавате, има спори со ова знаме што сега се вее кај вас во емисијава, па има проблеми со името на нашата земја. Бугарите кога не призна само територијата, но не и народот и јазикот, и еве тоа се провлекува до денес. И грешката, според мене, и на тогашната власт, но и на сите наредни власти, па дури и денес, грешката е што ние никогаш не зацртавме национална стратегија македонска и што не поставивме црвени линии преку кои не ќе се може. И затоа сме доведени во една ваква ситуација кога немате надпартиска државна политика која се грижи за националните вредности и за нивната заштита. Ние сме доведени во ситуација ваквите клучни, битни национални проблеми да ги решаваат партиите кои што се на власт. И затоа и тоа е всушност една од причините за нашето неединство и за расцепеноста на националното ткиво во Македонија. Да. Ние за цело време, особено последниве 5 години, за сите прашања народот е поделен. Немаме единствен став. За вакви прашања во нормални држави, во сериозно поставени држави, не може вакво нешто, не може прашањето за јазик да биде прашање на кое што ние ќе ги кршиме копијата македонците меѓу себе. Ниту за прашањето за името на земјата. Ние требаше уште 91-92 година да си направиме една рамка од која што не ќе може да мрдне ниту една партија, независно која е на власт. Така е, кога ќе се оди без длабински анализи, ќе се случува ова што ми се случува. Знаете, само ако имаме време, јас тука само една кратка случка од мојов живот да ви кажам, што ми се случи 2008 година во Виена. Бев повикана токму на една ваква конференција на Унгеген. Бидејќи јас сум
по вокација и историчар на македонскиот јазик и ономастичар, и како ономастичар бев поканета на една конференција на Унгеген во Виена и таму отидов. Тоа беше конференцијата, беше веднаш по ова што се случи во Букурешт, кога не влеговме во НАТО поради тоа што немавме промена на името. И мене таму ме прашуваат колегите, каков е ставот на вашата земја, при што јас не отидов таму како политичар, отидов како научник и никој од овде не ме брифираше што јас треба да зборувам таму. Ме праша каков е ставот на вашата земја во однос на името. И јас тука, наивна млада. И јас велам, па знаете, ние сме во предизборија, во зависност од тоа која политичка партија ќе дојде на власт, така ќе го решава името. И тоа најде на една општа смеа во салата, при што еден од таму од повозрасните колеги ми објасни дека тоа така не се може, дека ни една сериозна земја не го решава името на земјата, такво значајно нешто за земјата, со помош на политичка партија која е на власт. Туку тоа треба, за такво нешто треба да се има консензус во целото општество. Тој консензус и ден денес го нема. После сета досегашна дискусија, ред е да го поставиме и клучното прашање, барем према нас. Дали навистина оваа ненародна власт се изборила за, како што велат, чист македонски јазик во преговарачката рамка, иако за таква терминологија, барем во моето, односно нашето школување до пред 5 години, немаме слушнато. Дали вие како лингвист имате сретнато ваква терминологија? Ќе има ли фуснота на македонски јазик како остане вака како што сега е забележано во францускиот предлог и во преговарачката рамка, и дали има вакви случаи досега, или пак Македонија е првата земја која ќе се користи како преседан? Македонија, за жал, по многу нешта стана експеримент на Европската Унија. Уште од 2001 со воведувањето на мултикултурниот систем непостоечки во светски размери, па до сега. Како, ако може уште еднаш? Прашањето? Да, само почетокот, само да се подсетам, се деконцентрира. Дека ова ненародна власт дали навистина се изборила чист за чистиот јазик беше, да, добро, се извинувам. Чист јазик, знаете што, мислам, не постои таков квалификатив за еден национален јазик, не постои чист јазик, каков е тој чист, и ако имате чист јазик, тоа значи предпоставува дека постои некаков нечист јазик. Мислам, политичариве така не водат сметка ни што зборуваат, ни како ги пласираат работите. Кога велат чист, јас знам што сакаат да кажат дека македонскиот јазик ќе си отиде така во Европската Унија без никакви додавки, фусноти и така натаму. Што по мене повторно не е точно, затоа што во самата унилатерална изјава, еве тука пред мене, кога зборува за тоа дека ќе договорот за соработка со Фронтекс, вели Северна Македонија очекува да се потпишат со поименично наведување на македонскиот јазик. Не вели ќе се потпишат, туку очекува да се потпишат. Тоа зборува за нешто дека ние не знаеме дали ќе оди така македонски јазик, така како што велат тие чист. Тоа е едната работа која што ме тера на сомнеш. Другата работа е што ако беше толку чист јазиков, еве како што велат, еве да им ја прифатиме таа терминологија и тој квалификатив за македонскиот јазик, зошто тогаш оваа еднострана изјава овде? Попрашаме Османи. Самото тоа што се има потреба да се објаснува кој е македонскиот јазик и што е македонскиот јазик, и тоа што од бугарска страна го слушаме од нивните владини представници и министри, дека извојувале голема победа со тоа што ја убедиле Франција да ги разбере нивните позиции, да го разбере нивниот проблем со македонскиот јазик,
зборува дека ние не сме си ја завршиле работата, односно не ние, туку нашата влада и нашето Министерство за надворешни работи, дека не сме си ја завршиле задачата така како што требаше да ја завршиме. Во времето кога Македонија беше дел од сега веќе непостоечката држава Југославија, имаше една комисија за Стандардизација. Така, на географски имиња, на топоними. Со формирањето на независна Република Македонија, таа комисија исчезна. Од колкаво значење за Македонија ќе беше нејзиното континуирано постоење? Па се разбира дека од големо значење ќе беше. И ова исто така, од кога прв пат слушнав за оваа комисија, а слушнав за неа 2004 година, кога се донесуваше Законот за територијална организација на Македонија и кога со еден друг закон од 2002 година, ми се чини, значи со рамковниот договор, беше решено секој службен весник што излегува на територијата на Македонија покрај на македонски да се преведува и на албански јазик. Односно на 20% нели од населението. Се преведува и на албански јазик 2004 година тој закон што се донесе за територијална организација на Република Македонија беше преведен и на албански јазик и тука се направи еден невиден галиматијас во однос на топонимите. Се преведуваат топоними, делови од топоними, еден тотално неконзистентен превод беше направен и ние како институт тогаш реагиравме и организиравме една трибина, една тркалезна маса на која што повозрасните мои колеги зборуваа за повторно активирање на работата на Комисијата за стандардизација на географски имиња. По моето одење на онаа конференција која што пред малку ја спомнав 2008 година во Виена, ми беше топло препорачано од колегите кои што се во таа југоисточна дивизија при Унгеген, во која што влегуваат земји како Хрватска, Србија, Австрија. Ми беше сугерирано да сториме напор за незино реактивирање, особено што ние во тој момент имавме проблеми со државата со името на државата. Настрана од овие проблеми што ги добивме со 2004 година, односно со преводот на Законот за територијална организација. И ми беше сугерирано нешто да направиме, да ги поттикнам моите колеги да направиме нешто за заживување на оваа комисија, која што можеби немаше да има клучен фактор, но која што ќе учествуваше на сите овие конференции на Унгеген и која што не ќе дозволеше, така како што потоа им се остави празен простор на грците, на секоја конференција да не омаловажуваат, да не негираат, да кажуваат дека сме ние вештачка творба од диктаторот, како што велеат тие во нивните памфлети, Јозеф Тито создадени, македонски јазик создаден од Тито и така натаму. Значи, ние целиот овој период 30 години на планот на Комисијата за стандардизација на географски имиња, на која што денес се повикуваме во оваа унилатерална изјава, сме го преспале. Јас кога се вратив 2008 година од Виена, направив еден елаборат по урнек на елаборатот на Комисијата за стандардизација на географски имиња на Република Словенија, со нашите специфики се разбира таму дополнети, го поднесов 2009 година во Министерството за култура и до ден денес од тој документ никогаш поднесен е, значи, имам и архивско бројче на тој документ во декември 2009 до ден денес ниту јас, ниту институтот преку кој што одеше овој предлог не доби одговор.
за оваа комисија. Сигурно би имате сврljeno заедно со фиоката. Една друга Дури, работа... да, и ова сакам да ви кажам, дури и 2017 година, кога се донесуваше законот за употреба на јазиците, бевме повикани неколку колешки од институтот, заедно со директорката, да присуствуваме на средба со премиерот, и таму беше присутен и тогашниот, покрај премиерот, беше присутен и тогашниот министер за култура Роберт Алагјозовски. И тука нешто стана збор за стандардизација, за формирање комисија за стандардизација на македонскиот јазик, и јас реков дека таква комисија не ни е потребна, од причина што македонскиот јазик веќе има завршена стандардизација, но дека ако веќе сакаат некаква комисија за стандардизација, дека треба да ја активираат оваа комисија за стандардизација на географските имиња и дека имаат готов елаборат и дека можат да постапат по тоа. Се разбира дека ни тоа не даде никаков плод. Немаат слух. Една друга работа која треба да им ја објасниме на нашите слушатели и гледачи е делот од македонската еднострана изјава каде што се вели: во текот на понатамошните преговори за пристапување па се до нивно завршување со склучување на договор за пристапување на Македонија во Европската Унија, Македонија нема да прифати да разговара за поинакво решение за македонскиот јазик од тоа што е наведено во преговорачката рамка. А подолу пишува дека со приемот на Европската Унија македонскиот јазик, внимавајте, треба да стане еден од службените јазици на Европската Унија. Спрема нас зборот треба е сосема различен од додавката ќе. Како го свативте вие овој дел од едностранната изјава? Па на ист начин на како што го сватив и оној дел со очекувањето дека македонскиот јазик биде запишан чисто. На ист начин. Значи не добивме ние немаме никакви гаранции, ние освен вербални изјави, немаме ништо друго на нашиве политичари. Ама ова вака ќе биде, ама така ќе биде, ама на писмено дали нешто направија, дали нешто покажаа, дали покажаа некаков документ. Па дури и овој протокол за кој денес зборуваме, дури овој протокол постфестум не го покажа. И сите информации доаѓа од Бугарија, се што знаевме доаѓаше од бугарска страна преку бугарските медиуми. Господја Учар, македонскиот јазик во изминатиот период, најповеќе во последниве 5 години, е под силен притисок од страна токму на Бугарија, која не ни го признава. Неодамна во Express.mk најдов на една колумна, поточно една статија поврзана со бугарски атлас, кој ги прикажува македонските дијалекти од Пиринска и од Егејска Македонија како бугарски. Оваа статија за прв пат била објавена уште пред 20 години од страна на професорот по македонска дијалектологија, господинот Коста Пеев. Имате ли вие како професор, како лингвист сознанија за што всушност се работи и кои се најстарите корени за непризнавање на македонските дијалекти, а со тоа и на македонскиот јазик од страна на Бугарија? Господа Улчар, кога сме кај оваа тема, јас сакам да се надоврзам, а на ова сакам да поставам јас прашање, дали со прикажувањето на македонските дијалекти од Егејска и Пиринска Македонија како бугарски, наспроти постојната реалност, всушност, Институтот за бугарски јазик од Софија се обиде да го избрише македонскиот јазик и македонскиот јазик, а со тоа и нашата културна историја. И дали знаете која била причината што Бугарската академија на науките ја прекинала соработката со општо словенскиот лингвистички атлас? Ова многу прилично сложено прашање. Значи, тоа со непризнавањето на бугарите има длабоки корени во, како што вели Блаже Конески во една своја книшка, во великобугаризмот. Видејата за великобугаризмот е уште еден неостварен сон на Сан-Стефанска Бугарија. Неостварен, никогаш неостварен проект. 45-та година, кога е формиран кога е стандардизиран македонскиот јазик и кодифициран, ние имаме поддршка од бугарската страна и дури еден
човек по име Тодор Чанков, 47-та година, во еден весник работничко дело, вели конечно дојде моментот да се формира македонска држава, да се стандардизира и македонците конечно да си добијат свој официјален македонски јазик и така натаму. И ова значи се случува 47-та година, а веќе во 48-та година истиот овој човек во истото списание, само една година подоцна, пишува сосема спротивно од ова што го кажува 47-та година. Овие информации ги добивам всушност во книшката на професорот Блаже Конески од 48 година, во кој тој му пишува одговор на овој Чанков и во која што не информира еве за оваа ситуација. Треба да се знае дека во овој период, додека бугарите го признаваат нашиот јазик, дека се отвораат училишта на македонски јазик, се одвива наставата, се формира театар во Благоевград, па таму режира нашиот познат актер и потоа и еден од членовите на првиот совет за македонски јазик од 1998 година. Тоа е актерот Илија Милчин. Режира представи значи во Благоевград на македонски јазик и започнува една навидум нормална соработка со Бугарија. Се некаде еве до оваа 48 година и потоа почнуваат односите се повеќе и повеќе да се заладуваат. 52-та година еден нивни научник Емил Георгиев се лепи на една изјава од Сталин против така наречениот маризам, во кој што со која што Сталин всушност го побива тоа движење маризам, лингвистичко движење, чиј основач е еден русин Мар, во која што се става предност со таа изјава, значи на Сталин се става предност на етничкиот карактер на јазикот, а не на класниот. И тука всушност тоа им дава поттик на бугарите да почнуваат да ја развиваат таа идеја за непостоење на македонскиот јазик, за македонскиот јазик како бугарски дијалект, како втора литературна норма, што ја прават по углед на она норма, банатска бугарска норма. Тоа е всушност на норма на бугарите во Романија, кои што пишуваат со латиница, блиска до хрватската латиница, и ја нарекуваат втора норма. Таа е втора норма на бугарите, а ова е трета норма, со тоа што не се има предвид дека во едниот случај станува збор за етничка група, а во другиот случај станува збор за државен јазик. 63-та година понатаму Тодор Живков изјавува дека во основата на старословенскиот јазик се на Тодор Живков, замислете, политичарот, кажува дека во основата на старословенскиот јазик се наоѓаат бугарски говори, па и почнува таа приказ на бугарите за старобулгарски јазик, додека целиот останат словенски славистички свет го кажува, го именува овој општ словенски јазик за сите словени, прв литературен кодифициран јазик го нарекува старословенски. Па потоа почнува оние научници
бугарски кои се на македонска страна, односно кои го ја признаваат посебноста на македонскиот јазик, почнува хајка против нив. Па се наоѓаат во немилост познатиот нивни дијалектолог Стојко Стојков, па уште еден кој што Иван Леков, кој напишал, ми се чини, кратка граматика, споредбена граматика на словенските јазици и во кој таму срамежливо кажува дека македонскиот јазик е посебен јазик од бугарскиот, па заглавува по македонското прашање и една со украинско потекло, инаку мајка на поранишниот бугарски премиер Константин Станишев, Дина Станишева, која патем била мажена за еден човек наш со потекло од Кукуш, но кој бил бугарски службеник и котирал високо во Бугарската социјалистичка партија, и таа исто така е деградирана затоа што пројавувала промакедонистички ставови. И тоа кулминирало некаде 78-та година, кога се вели во 78-та година излегуваат бугарите со официјален став дека ово што и денеска го кажуваат, дека македонскиот јазик е само западен дијалект на бугарскиот јазик. На што имало одговори од наша страна и ова треба да се знае дека во она време скоро сите лингвистички значајни имиња славистички застанале на македонска страна. И токму поради тоа доаѓаме до ова, дека немајки поддршка од словестичкиот свет, останале осамени бугарите и во 82-та година излегуваат и од општо словенскиот и општо карпатскиот лингвистички атлас. И се враќаат некаде 2010-та, ми се чини. Така. Ајде малку да проговориме и за новинарите. Одреден број на новинари и аналитичари од петни жили се обидуваат да го бранат она што не се брани, оправдувајќи ги владините ставови и чекори кои одат на штета на Македонија и македонскиот народ, а поврзани со унителарната еднострана изјава од македонска страна. Зошто го прават тоа и каква порака ќе им испратите на таквите? Зошто го прават тоа, треба нив да ги прашате, ни мене не ми е јасно зошто го прават тоа. Не знам колку сум јас човекот што треба ним да ми испрати порака. Мислам дека тие треба да ги слушаат пораките од целиот народ. А народот е општо, народот во Македонија е крајно незадоволен и од нивната политика, и од нивната негрижа спрема економската ситуација, спрема нивните мерки што ги преземаат и што допрва ќе ги преземаат во однос на кризата во која се наоѓаме, во однос на короната, во однос на справувањето со сите овие предизвици кои што се појавија како нов момент со избивањето на пандемијата. И значи мојата порака би била дека треба час поскоро или да се свртат и да работат за интересите на Македонија, или нека си се повлечат и нека го остават тоа на некои што знаат како да водат држава. Така ево и ние да се приклучиме кон една порака за сите оние кои што досега се немаат разбудено, дека е време за будење и сплотеност, за да можеме ние како народ да ги прекинеме страдањата и да ги почнеме да ги лечиме раните на Македонија, кои ги направија на овие кои што се сега на власт, но и на нас македонскиот народ. Време е, можеби веќе сонцето да угрее над Македонија. Токму така, само со сплотеност Македонија и македонскиот народ може да си го врати изгубеното, затоа никој не треба да и верува на лагите на власта предводена од СДСМ и ДУИ заедно со нивните коалициони партнери.
Госпоѓа Учар, ви благодариме за учеството во Македонски корени. Верувам причини задоволство и кај нашите ценети слушатели и гледачи. Ви посакуваме да си имате убав остаток од викендов. Се најдобро до вас. Пријатно до слушање и секако скоро довидување овде на Македонски корени. Пријатно поздрав до слушателите, а вам ви благодарам за поканата. Се најубаво, пријатно. Секој е добро. Секој добро.